такове досегашниот премиер. Народот ќе гласа за опцијата која нуди сувереност, унитарност, цврстина на Македонија и која економски ќе зајакнува, рече председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски на митингот пред Кумановци. Затоа СДСМ на 11 декември ќе го претерпи 10-тиот изборен пораз поред, потенцираше Груевски. На 11-ти ќе заврши оваа игра која што некој ја подготвил и му е дал на Заев да ја изигра. На 11-ти народот ќе прати порака до сите и до Заев и до неговите сценаристи дека овој народ е газда на оваа држава и одлучува кој ќе победи, кој ќе биде премиер и во кој правец ќе се движи Македонија. Носителот на листата во втората изборна единица Никола Тодоров рече дека Кумановци не биле и никогаш нема да бидат со свитка на рвет. Ги повика да гласаат за опцијата која нуди единство и соживот. Приклучете ни се во походот за ставање на крај на оваа криза, да застанеме сите заедно под едно знаме, да застанеме сите заедно под македонското знаме. За Македонија се работи! Една Македонија! Проеден за Македонија! На предпоследниот ден од изборната кампања, ВМРО-ДПМН одржува митинзи низ скопските општини. На 11-ти ќе заврши